почнам од почеток. Мојот матичен одред е извидничко-поречанскиот одред Јадран од Скопје. Е извиднички одред Гоце Делчев од Свети Никола. Извидничкиот одред Крстеван од Струга. Прв скопски извиднички одред. Извидничкиот одред Димитар Влахов од Велес. Извидничкиот одред Мирко Милевски од Кичево. Иоска од Куманово. Извидничкиот одред Феникс од Прилеп. Брагим од Виновци. Рио Страшо Пинџер од Скопје. Мојот и Победник. Извиднички одред Наум Наумовски Борче. Извидничко-поречанскиот одред Сидро. Мојот матичен одред, извиднички-поречански одред Јадар, Скопје. Извиднички одред Мето Митевски Брицо. Извиднички одред Еквинокс Штип. Кога го формиравме сегашниот одред Младост. Тоа се случи лани. Пред два месеци. А мислам пред 2 или 2,5 години. 3 години. 5 години. Пред 5 години. Пред 5 години. Скоро 6 години. 11 години. Пред повеќе од 45 години. Тоа беше многу одамна, бев прво одделение. Долго време. 30, тоа ми е 30-та година. Се приклучи далечната 1964 година. 1962 година. Од 1982 година. 1967 година преку Основно училиште Кузма Јосифовски Питу во извиднички одред Брицо. Најважното нешто што го научив како извидник е дека секој ден треба да се трудам да станам подобар човек. Да правам чворови. Како да се справувам со различен тип на луѓе? Бидам чесен. Да бидам поодговорна личност и да се снаоѓам во природата. Чесност, добрина. Како да ја чувам и ценам природата. Како од ништо да направам нешто. Ориентација. Трпеливост, снаодливост, одговорност, многу одговорност. Да се пакувам. Јавно говорење. Да се грижам за себе си. Да бидам добар другар. Тимската работа, упорноста, практикување лидерство и работа во мали, големи групи. Да се снајдам во секоја ситуација. Мислам дека вештината за комуникација. Братското живење. Научив да бидам човек. Да бидам човек. А, има многу. Тешко е да се каже. Мене целиот живот ми е поврзан со извидниците. Во Крушево 10 дена на смотра. Летен камп 2021. Џамборито во Холандија, првиот контингент што бевме 95. Смотрата на Сојуз на извидници на Југославија во 1983 година во Тјентиште. Hike до Монумент Зебрњак. Школа за преживување у Скрево. Смотрата во Пехчево 2003, меѓутоа не смеам да го заборавам Пис Круз 1999 1998. Не знам, одамна беше, меѓутоа тоа беше едно крстарење по Средоземното море, каде што имаше извидници од најразлични региони во светот и дефинитивно ми отвори некои врати. Дион 2022. Дион 2023. Последната смотра на Сојуз на извидници на Југославија на Ада Циганлија 1987 година. Англија 2007, Џамбори. Светската смотра во Кореја. Сите извидници. Мојот водач Виктор Гилев. Сите што ми ја имат врзано на рамата. Совет на водачи. Мојата патрола. Сопругот. Сите извидници со кои имам седено на Логорски. Семафор. Семафор, дефинитивно. Морзе секогаш слабо сум знаел. Морзе. Семафор. Ја сакам да научам морзе, ама не знам. Семафор во секој случај. Двете. Семафор. Кандерштег. Вишни, Жанвил, Париз. Дубаи. Ицо, Ицо си Ицо. Орел. Тунис. Данска. Словачка. Клисебајер. Франција. Од Бразил до Азербејџан, до Кореја, Европа и така натака и така натака. Вугол или чвор? Friendship knot, коцка. Вугол. Коцка. Вугол, секако. Коцка. Коцка. Вугол. Коцка. е кулинарството. Тоа што сакав да готвам, да спремам, не само за мене, за сите, да биде корисно. Хумор. Ориентација. Преживување. Извидник Партизан. Комуникација со луѓе и претставување во јавност. Пионерство. Организаторските работи. Поминав сите функции во одредот и мислам дека организаторските. Тоа е едно од најбитните вештини што покасно во професионалниот живот многу користи. Имавме ние многу. Ја ќе ви кажам една бројка. 98 година 246 регистрирани на 5000 жители. И таа бројка беше у СИМ, нели, регистрирани, со платени членарина, со книжка, со све. И таа бројка фигурираше. И 98 година ја одам у Кандерштег на семинар. И у Кандерштег директорот на Европски регион ме повикува у канцеларија со сите тие таму и јас, и во знак на признание како најмасовен одред во светот, број еден, во тоа време по број на жители, ми поклонија саат. И го чувам саатот со, еве, со овој емблем. Дури изненадан јас бев, стварно не сум знаел дека сме број еден у светот. По број на жители, значи процентуално најброен одред. За нашиот 70-ти роден ден посакувам да се прошири сојузот и да има многу, многу нови извидници. Им посакувам да останат да бидат дел од ова уникатно извидничко движење и да придонесат минимум онолку колку што придонеле нивните водачи во текот на нивните најубави години како извидници. Да се живи и здрави, многу да на извидници. Да го зачуваат тоа што ние сме го почнале и другите пред нас и да продолжат со истото темпо напред. Среќен 70-ти роден ден. Прво посакувам многу здравје, да бидат здрави, да шират љубов, да ја сакат организацијата, да ги сакат луѓето пред се, да ја сакат природата и да ги сакат помалите од нив. Сите да се собираме некаде и да направиме журка. Сите да се трудат секој ден да бидат сѐ подобри луѓе и извидници. Да бидат поведри, понасмеени од тоа што се сега. За 70 години, уф, нека тие што само што сега влегуваат во извидници, нека достигнат и до 150 години кога ќе слави организацијата, значи долго здравје, среќа и љубов и да придонесуваат за младите, да придонесуваат за заедницата, да продолжат да се градат себе, да продолжат да веруваат во себе, што е најбитно и, нели, да бидат среќни и да продолжат да градат подобар свет. Среќен роден ден, да продолжите да одите на извидници. Ајде, кажи го, ќе го пресечиме. Сечи, сечи. Се, се, брате, сечи. Посакувам. Ќе го едитира Иванова. Абе, бегај, сечено, абе, нема вака, ќе знае, ќе се види дека Прекини.